Владата на вчерашната седница донесе одлука за одобрување парични средства од буџетот за 2020-та наменети за решавање на проблемите со состојбата на Преспанското и Дуранското езеро. Според владината одлука, 44 милиони денари ќе одат за реализација на мерките од акцискиот план за Преспанското, додека 30 милиони за Дуранското езеро. Од Општина Дуран информира дека парите ќе бидат наменети за расчистување и уредување на крајбрежјето на Дуранското езеро, но и за проектите кои ќе произлезат од акцискиот план за заштита на езерото, што го работи Сдруженијето Милиеу Контакт од Скопје, кој треба да ги детектира загадувачите, но и да предложи насоки за зачувување на биодиверзитетот во езерото. Соработката ќе биде за подобрување на состојбата на Дуранското езеро, кое моментално е во доста лоша состојба, зборуваме од страна на биодиверзитет и од страна на квалитет на водата. Значи, со заеднички снаги Општината Дојран и Милиеу Контакт, невладината организација од Скопје, ќе работат на проекти кои ќе водат за подобро управување на Дуранското езеро, исто така зголемување на капацитетите управувачки, но исто така и директно за конзервација и подобрување на биодиверзитетот. Општина Дојран паралелно идната година ќе добие 250 000 евра од буџетот на државата, планиран за идната година. Парите ќе бидат наменети за реконструкција на пречистителната станица која се смета за еден од поголемите загадувачи на езерото. Можам да кажам дека среќна околност е тоа што веќе во буџетот за наредна година сме влезени за реконструкција на самата пречистителна станица која што е еден од загадувачите. Подобрувањето на пречистителната станица ќе значи подобар квалитет на езерото, така што мислам дека со обезбедените средства од владата на Република Северна Македонија за реконструкција на пречистителната станица ќе го подобриме и квалитетот на водата во Дуранското езеро. Инаку квалитетот на водата во Дуранското езеро постојано се контролира од страна на државните институции, но според експертите ќе мора да се најдат трајни решенија за подобрување на квалитетот на водата и зачувување на богатата флора и фауна во езерото.